Дами и господа, последната борба за оваа вечер во супер тешка категорија плюс 91 килограм. Ве молам еден аплауз за Гераки Золтан и Александар Димовски. Thank you.
su odluka na sudijite, 2:1 pobednike, Aleksandar Dimovski! И благодариме на сите присутни на публиката и ве покануваме повторно на второто коло каде што ќе се одржи. Во второто коло екипата на Pink Panther ќе гостува во Бјелина на 25 и 26 март, а вас Штипјани ве повикувам и во третото коло на 7 и 8 април, кога Костин ќе биде минатогодишниот победник во Европската лига, односно европскиот шампион се свете од Хрватска. Ви благодарам. И чао, Македонија!